За жал мора да констатирам дека сѐ на што ние како партија укажувавме во изминатиот период, сега се излегува дека е вистина. За жал се носи еден таков сериозен закон по скратена постапка, за да нема доволно време за дискусија, ниту пак анализа од страна на експертите и експертската јавност. Тој закон е поминат на влада на 3 септември и очигледно цела недела, еве повеќе денови, веќе се криел од јавност. Прво се поставува прашањето зошто се обидуваат на таков шверцерски начин да тој закон го протнат во собранието по скратена постапка. Понатаму, за жал мора да констатирам дека наше мислење е дека корупција во овој закон се гледа од авион. Имено како никогаш досега, една фирма која што ќе биде одговорна за провизиите, ја назначува унгарската банка која што ги дава парите. Тоа никогаш не било сценарио, случај во нашата земја. Секогаш кога имало некоја меѓународна куќа, таа била етаблирана, позната меѓународна куќа и ја обезбедувала државата со цел да се заштити. Сега некој друг ни кажува кој адвокати и која фирма ќе ги земе тие провизии. За жал, сметам дека ова е еден голем корупциски проект кој што е озаконет. Веќе влегува у законска процедура. Генерации и генерации ќе плаќаат понатаму камати. Ние многу внимателно ќе пратиме кои ќе бидат тие фирми кои што ќе бидат назначени од Унгарија и ќе бидат одговорни за провизиите, со цел да сите работи кои што ги откриваме ги презентираме на јавноста.